53-годишен штипјанец со иницијали ТКЦ е дел од мега криминална мрежа за кријумчарење на мигранти. Во шемата се вклучени лица од Штип, Скопје, Богданци, Лојане и други делови од државата. Тие мигрантите ги прифаќале од Грција, ги пренесувале низ нашата држава, се до граничниот премин кон Србија, а некогаш и кон европските земји. За услугата наплаќале и до 700 евра од човек. Криминалистичката истрага е отворена во декември 2019 година и во овие десетина месеци, колку што трае истрагата, биле прекријумчарени стотина мигранти, а трансферот на едно лице бил од 500 до 700 евра по лице. Од рано утринава траеше филмската акција на полицијата за лоцирање и апсење на криумчарите, а во истата беа вклучени и хеликоптери. Денеска се извршени претреси на 10 локации на подрачјето на Скопје, Кумановско, Штипско и Гевгелиско, и притоа се приведени 10 лица, а еден член на групата од претходно е на издржување на мерка притвор за истото кривично дело. Против сите инволвирани во нелегалниот транспорт на мигранти, денеска се поднесени кривични пријави, а слични акции МВР најавува и во иднина. Само во последните два месеци, во близина на Штип, се откриени најмалку четири големи групи на мигранти во обид нелегално да ја преминат државата.